Втора категорија. Програми што може да ја вознемират малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои пријатели и пријателки, добро вечер и добро дојавте во уште едно издание. Ја Дебурек на ТВ Сонце, сега за сега, е и понатаму. Денеска се одржа Народниот собир пред православниот храм Свети Климент Охридски, каде пред насобраните верници и граѓани се обрати архиепископот Охридски и Македонски, господин Стефан, заедно во придружба со свештенството, со митрополитите, заедно со во присуство и на католичката црква, представници од католичката црква, од протестантските цркви, од еврејската заедница, иако беа поканети и се подписници на декларацијата против донесувањето на овој закон и од исламската верска заедница, тие денеска не беа, но според некои кажувања дека и они стојат на иста линија, но нели, протестот е протест, собир е собир, секој си ги наоѓа своите начини како да го искаже. Прашањето е дали беше тоа масовен собир. За црковни рамки и за црковни норми тоа беше масовен. За политички не. Беше окупирано платото пред соборниот храм и околните две улички. По некоја моја слободна проценка, неколку илјади луѓе, што па, искрено да ви кажам, ме изненади, затоа што мислам дека помалку требаше да има и реално помалку. Но и ова што се случи, и како се случи и каква беше целата атмосфера таму, упатува една силна и јасна порака. Видете, ова е кютливото мнозинство. Ова е мнозинството кое многу не говори, кое не се бунтува, кое не дига джева, кое едноставно малку сосема поинаку реагира на повици за протести и нешто слично. Ја се извинувам, имаш аудио од мојот компјутер? Не, ворете. Добро. Неколку импресии. Та, ова е пар моменти додека се собираше, еве како изгледаше. Она што ми изненади е што премногу млади луѓе видов. Млади, модерни, која ќе реча модерни и татовирани, облечени, брендирани и така натаму, и така натаму. Еве ја мојата прва импресија кога пристигнав таму, дај го мојот компјутер, пар минути, а потоа ќе го слушнеме во продолжение и обраќањето на архиепископот господин Стефан. Но првен, еве ја мојата прва импресија. Здраво на сите. Во моментов се наоѓам пред соборниот храм Свети Климент, каде што еве веќе 18 часот и голема толпа на луѓе се одзва на повикот на Македонската православна црква за всенароден собир за заштита на нашите деца. Еве малку дел од атмосферата да видите, нема што повеќе да коментирам, ќе коментираме во емисија со вашите јавувања. Срце во ми е полно со моите браќа и сестри. Еве
Колку што се движев низ толпата, можев да забележам дека претежно се луѓе, семејни луѓе. Исклучително ми изненади што има голем број на млади луѓе, што покажува дека верата и црквата си оставаа трак и дека не се нешто ретроградно, туку се нешто и препознатливо за идните генерации. Во тешките времења, човек кога му е најтешко, единствено со сигурност може да му се сврти на Бога и да му се обрати без осуда и сосема како на свој близок да биде прифатен. Убава енергија има меѓу луѓево, нема никакви инциденти, нема никакви знаци на некаква омраза, на извици, на хейт, на... Едноставно, народот се собира и чекаат во секој момент да се појави некој од свештенството и да го држи говорот. Најверојатно ќе биде тука и отец Јаков. По моите информации, тука е и целото свештенство е собрано. Дојдоа луѓе од цела Македонија. Секој си знае зошто и секој си знае што овде нема омраза, овде има мирен собор на луѓе, на народ македонски, собрано сите краишта. И едноставно ја изразува поддршката не само на МПЦ, не само на црквата, туку на себе самите, бидејќи ова за што се залагаме не е само религиозна работа, ова е општо човечка работа. Се залагаме за нашите деца, за иднината. Ретко се случува во историјата архиепископ да излезе и да повика народ на собир. А кога тоа веќе се случи, значи немаме веќе место за одстапки. Се дадовме, се пруживме, но веќе границата мора да се повлече. Затоа што после ова едноставно нема назад. Okay, драги мои, сега ќе ја замолам режијата, исто со аматерски снимено, за жал ниједна нашава телевизија не беше присутна таму да сними професионално. Па ова е моја снимка со мобилен телефон, аматерски е направена. Нема што да се правдам и ве молам немој да замерувате за лошиот технички квалитет на се во ова. Но сепак, ете, мене ми причинува чест и задоволство говорот на дедо Стефан да го пуштиме вечерва во емисија, а потоа нели да ги вклучиме телефоните и да ги слушнеме вашите јавувања на оваа тема. Благодарим ви. Сега да се
koji nasilo je skromno na našem dovolja, ne samo sela, a ja se kvalificiram za toga, drugo je da je mislila da zbogla i da se izrašila sa jačom na nekoj koji je se zrašila pojena, koji je buduć našem dovolja, da se ne doći i da se ne doći. Zato što samata crkva je majka pojava Boga i raja svojite čeda, ne za smrt i ne za ovoj svet, za život nečin za pasko nebesko, nije sosema i da zbidame za griženost i stravo na svekogu, a osobeno na roditeljine, od neizvesna da nekipuća za svojite vječa, za deca na naša dvatelotina, ako ti je vaša kola ili nekakvi sinovi, ti slični zakoni, ostanak u razumarška realnost. Je Bože nam, crkva ne žive u duhu, nego u istina. U isti odnori duh, što sve znamenja na te se prihvaća i te ostane volja do kraja na duhovite. Je sama ta nevzima hvala obočovaj na Hristos, što je rekao da ja poznajte istinata i istinata će da osloviti. A iz istorijata crkvata presretnala i naživela mnogo je odlogi i mnogo lažni istot kojim se ne podale, kojim ne podale osnovanje na čoveka. Crkvata sveta mislima je svjedočena na većiše vrh, na svrti vremeni od karakter, na visini na novoj svet. Dene svjedočko uvijek pomojila jedna nova ideološka propaganda na koja je i ovdje po našem obštenstvo i ogledane mislimstvo lice. Mi se podmetnula pojmo rod, Bojim koje svesno izbran, pored toga što naše odjavstvo i svajdenje ima najče slubav protest, no od Amerike nam dobite teoretičani i teolozi, pa ne da se ništa dobro. Istinata, pozdravljeni od Gospoda, svekome što slobodila, ta nikome što ne pokorila i ne zaplašila. Istinata nema potreba da grabi, zaboravljena su predulavnost, pripila iz svoje suvajci i četine i deseta, sada bude priklavljena, kako što da podamo prava na nekoj suvremeni konvenciji, nadejna i sa poseta, koji pod plaštom na zaštite na ženaka, zakatan i pokretan nešta, koji je zagrozan i povredan toku ženata, koja je stokno u selestvo, a suva Zatova i denes ne sodrani duga. Jasno i glasno da je kaže istinata, nastavni profesionalni eksperti za duganje tezi, koji se zanimava sa sve ostanato, a najbolje za toga što misli crkva da zaživata samove za zaštita na čestite prava. Sovekovi, po svojoj pogled na ženata, crkvata sobe i sveštene treme. Ženata od ženata na čestite crkvata, ne samo što ne je nemojčna, u naproti, dok podara o svojim trebima i sviđenace, podrži onoj koja je održila po svojenje 7 sredina se moći od Boga. Prekasila!
Не ме брде и јас снимам за емисија, молим те, извини. А ти за емисија? Жртвено себе пренесуваше, многу добро била нашата представа, жената е изборена и крута, и затоа да не дозволиме пречиноста да не биде освоено, со рачај, со рачај, но сведоци сме, веќе неколку години
da reformite što se napravlja i se pravan obrazovni sistem i koji galopiraju i trasira mat za takav rečeno rodovo sensitivno obrazovanje koje treba da kolumira sa sveopatno seksualno obrazovanje. Po našim učilišta, besoblasno sa roditeljite selovi se delat nastavni mislovi koji promovira homoseksualnost i istopolovni brakovi. Apelirame da prestane unakažovanje do na obrazovni od sistem sa rodova ideologija i sa seksualizacije na našite najmladi, da prestane trajno neprepratljivo dolišuvanje na roditeljite rodine, roditeljosti prava i na deceta odlično detstvo. I konečno, dokuda naše djece je učeno od učebnici, čiji smo sadržili se limitira od tuđi državi i od tuđi centri. A što da se kaže za tretman na veroodatno našem obrazovanje? Na desetine godini se posljedeti i predmetom predavačite i crkva da su nesite zajednici i sinergije. Samo u Makedonija zarasti kod povećeno svjetljivo Evropa od koja sredime, kako i od site poranešnje ljube publike, samo u Makedonsko obrazovanje su mali sudjelci i sprkan gospodin. Ete tako prije odnosno od verata i kod Boga. No, najgoleniji od dar Božji, da bi na čovjeku tog moje slobodata, on je slobodno i neprirodno ispravno je da go ljubite Boga, čovjeku, ne isključujte i ne prijateljite, koji smo prođen, mi se ne prijatelji, ali prijatelji, zato što ti je nas ne smetan za svojim prijatelji, a ne zato što mi je ispetanili za našim prijatelji. Nije svega se odvedeni od sustojeva da se borime za pravo na mislenje, pravo na govor i pravo na slobodno da je pravo da se matavira. Znači, drugo dobro. Znajme, mnogo dobro čini sluti sme i ko je naša prostor. Robovi na luđe ne može i nema na savjene, osobeno ne dobraš koga se pogotvila, pa za novi veli, za novi veli i novi pogovi, koji povredili svoje postavki, kako što gleda na novu vesku sredo, se odnesla totalitetski. Vera da će obstoj do kraja na nekolite, i silni da na tebe od nema najna zlaka. No nije morano da ostaneme vjerni na učenjima što mi prenesla naši depresi. Zato ako su uvijeni prisutni žedana Makedonska pravoslavna crkva, na katolička crkva, na protestantske crkve i na jevrejska zajednica, već na ovom nas i svi ljudje su dobra volja, ne pokorebno bo da postojimale o naša pravedna borba za obrana na svjetskoto i za zapasujanje na vidu Boži i u čoveku. Da obstojime, za da postojite. Pomožite. На Мајката Божја, Пресвета Богородица, на светиот Климент Охридски, на сите свети, така нека биде. Амин. Амин.
Меѓу останатите работи, може би не сите работи ни се јасни во врска со овој закон. На партиите им е многу појасно. На црквата е јасно. Ние не ги знаеме сите детали. Генерално се работи за изгласување на предложен закон со кој ќе се дозволи со една изјава на нотар да се смени родот. На Запад веќе е дојдено до тоа да родителите, ако се посомневаат или сметаат дека нивното дете кое е родено како машко треба да го смени полот, они тоа го прават со нивно одобрение и со лекари кои се зафаќаат на таков хирушки зафат, па и медицински третман, хемиски, да му се смени полот и карактерот на детето. Со тоа што, например, како најбенигна форма има блокатори. Значи, блокатори на хормонски блокатори. Значи, детето вика, ја не сум машко, ја сум женско, без оглед. Сите ја поминуваме таа фаза, како што вика Фройд, поминуваме од сите фази ни се некако сексуални кои се ги си еволуираат и после си го прифаќаме оно што си доаѓа со зрелоста. Не знам, од аналната фаза па се до се. Но овде ка вика, ако родителите, тогаш може некај нас, тоа уште не е дојдено, но тоа е на Западот, бидејќи ова сеа ние што се обидуваме да го спречиме, да не може вака да биде, а не да ги загрози правата на оние што се одлучиле, туку да не може да се манипулира со децата во училишната, предучилишната. Например, имате примери каде што сега е ова бенигно, но имате, например, домашна задача онанирање или покажување на табла како се онанира или споделување на искуствата и така натаму и така натаму. Види, има добри причини кои они ги наведуваат дека сексуално преносливите болести, злоупотребата е многу помала кај оние кои се сексуално поактивни, посвесни уште од порано. Но сето тоа е со многу голем ризик затоа што води и кон педофилија и води кон и некаква, да речам, изопаченост и што ти ја знам. Но се има ризик и се има своје добро. Знаеш, има чипови во мозок кои се ставаат и кои ја намалуваат, например, нели, еве го, Елон Маск направи чип, се става во мозокот и сите оние со Паркинс престануваат да се тресат и имаат понормален живот. И сега сите вие ќе речете, па види, тоа е супер. Така е, супер. Кој вика дека утре, ако не го спречиме или не го регулираме сега тоа, дека утре тоа нема да се направи, некој да му се, бидејќи тајно уградување на чип, нема шанси. Тие микрочипови, па ќе ти смени, тоа е нонсенс. Треба грам да имаш познавање од компјутерска технологија, која јас го имам. Значи, невозможно. Се работи за сериозни процесори, каде што нервните импулси се контролираат, а не цели комплексни мисли и задачи. Но тоа не значи дека утре нема да има, како го викаат, на бихевиористичко однесување и таква психологија. Например, чип кој нема да те контролира, него, например, ке ти контролира, ке дразни одредени центри на хипофизата, одредени надбубрежни жлезди, залачење од кортикостероиди до адреналин и така натаму, и со тоа да го промени твоето расположение во момент кога, не знам, се случува револуција, на копче сите се смирени. Па да, што е, ваме там. Нели, а човек природно има некакви инстинкти и реагира кои се во некаква корелација со неговата свесна и несвесна природа. И тоа е во суштината на човекот. Но така и со овие закони кои се поплочени со добри намери, ќе бидат злоупотребени. Они викаат, не, ќе бидат злоупотребени затоа што нашето
iskustvo istorijsko pokazalo deka nema dobra rabota što ne bila zloupotrebena. Dinamitot je izmislen za so najdobri nameri da im pomogne na rudarite. Dinamitot. Nobel tolku se pokajuva da ja pravi Nobelovata nagrada, predse Nobelovata nagrada za mir, zaradi ogromnite pari koji gi zarabotil, ne za od industrijata za proizvodstvo na dinamit, za, kako se vika, svrti me vamo. Smeni mi go kadarov. Ok. Mikrofono stiši go. Nobel станува мултмилионер заради војената индустрија која благодарејќи на динамитот и на хемиската формула која оние измислуваат се произведуваат бомби, гранати и така натаму и така натаму. И свесене дека она што го направи е, па да речеме, нели, сега ќе видиме филмот за покаянието на Опенхаймер во јули месец. Не се за креаторот на атомската бомба. Преопасна игра се игра. И само едно да знаете, дека живееме, тоа е моето мислење, во абнормален тоталитаризам и едноумие. Токму од оние кои велат дека се залагаат против тоа. Имено, овие подносители на овој закон прогонуваат се и секого кој не мисли како нив. Еве, да речеме, for the sake of the argument, дека ние грешиме, они се во право. Дури и да е така, демократијата во која они се крстат, па и ние, дозволува да имаш спротивно мислење. Се друго е фашизам и тоталитаризам. Е токму тоа е забрането. Затоа што се заради тоа и заради законските и драконските, моите газди и моите предпоставени на телевизијата не ги интересира за што збориме, ги интересира да го запазиме законот. И затоа јас морам да прекинувам, да инсистирам да бидете внимателни во искажувањето, затоа што ние ќе бидеме казнети, јас, обични луѓе кои не се нешто материјално ситуирани, па можат да го поднесат. Од една страна, газдата да го казниш, нема ни да го почувствуваш, што се вика тоа. Но мене и овие луѓе исто така ќе бидат казнети. И јас имам и емпатија, и одговорност, и лична, и човечка, и професионална, да не го дозволам тоа, па и ние да бидеме жртви, затоа што во име на праведливоста вие тоа го говорите. Тоа што сакате како вистина да го кажете, најдете си начин. Мојата платформа може да послужи да се збори за вистината, ама на еден интелигентен, суптилен. Па дури ако сте верник, ќе ви рече, бидете лукави. Значи, од нас се бара малце и троштина, малце да знаеме, да се снајдеме во тие ситуации. Не да се слепо јурише и да погинеш и после да нема кој да се бори. Прогласувајте ме за кукавица, прогласувајте ме за што сакате, но јас мислам дека подобро е да се обстане од што во ова време каде што, нели, еве и да искажам некоја голема мисла и сега и да се спротистав, за три дена ќе ме заборавите. Ништо нема да се смени. А нели мислите дека е подобро да имаме платформата па да можеме да се спротиставиме со мислење, со различности на начин кој они неќе можат да го злоупотребат ни против вас, затоа што утре, нели, кој ќе не ме казнат мене, телевизијата, вработените, одговорните, ќе побараат телефонски снимки, МВР, нешто ќе им ги дае, онака, со бомбонјера ќе им ги послужи, затоа што тоа е тоталитаризмот. Знаете, СС бригадите во Германија, биле страф и трепет, каков налог бе? Каков судски налог која ќе влегле тоа, ама што сакаш, паѓаш у не... Истото е денеска со тие така наречени NGO кои се залагаат за ова, затоа што имаат севкупната поддршка на не само на политичарите, преку политичарите, преку владите на странски земја, владите за да се раат дома,
максимално дозволуваат во другите земји и амбасадорите, поддржувај тоа, поддржувај, поддржувај. Како ги поддржуваат нив судските инстанции доставно, кои сме да ти писне глава ке ти искинат. Сваќаш? Па и вие. Иначе, да беше поинаку, вечерва на собирот ке имаше пола милион луѓе, но многу луѓе си калкулират. Што е разбирливо? И што е разбирливо? Прво, верници нема толку во Македонија. Второ, утре да се појави он на телевизија, да го видат и да му речат на работа при мен, преку СДСМ или ВМРО или ДУИ и така натаму. Што мислите? Што ќе им се случи? Апсолутно сте во право. Некој ќе биде храбар и ќе гине, некој тивко ќе се бунтува. Какој и да е. Знаете, белото монаж, но работата е дали ќе обстанете во својот став. Знаете, кога ќе се затворите сами во соба, кога никој не ве гледа, немате ни телевизор за да ве види големиот брат од другата страна, вие имате право. Не имате право. Вие можете да се прекрстите, да се молите. Никој не може да ви го забрани тоа. Белото монаштво во време на прогонот во Советскиот сојуз било едно од најсилните христијански движења во историјата. Имено, времето на Сталин, кога доаѓа на власт после Ленин, прогонот е толку голем, што секој лекар, учител и свештеник во секое село биле екзекутирани за да се обезглави, за да зависи човекот исклучиво од партијата. Лекарот дава здравје, учителот дава знаење, а свештеникот дава слобода. Затоа што човек што верува во Бог не може да биде командуван. Тешко да го контролираш. На друг господар му служи. Белите монаси не смееле да идат у манастири, затоа што не се иде да се гине, иако си спремен, току и да живееш, да бидеш благодарен за животот. Иделе по фабрики, се однесувале секојдневно, изгледале најобично, но кога ќе се затвореле, нивниот интимен живот затворени во собите, кои никој не ги гледал, ни зидови кај што никој не можел да им ја слушне во нивната Исусова молитва која постојано ја повторувала. Тоа е така наречено бело монаштво, луѓе кои не биле во манастир, кои не се облекувале во мантии, кои не се причестувале, но Бог ги причестувал со благодат и издржали, и они се еден светол пример како се бореле против тоталитаризмот и обстанале. Ние денеска, фала Богу, црквата не е толку силна и моќна, а имаме и партии кои ја почитуваат, а имаме и повелба на Обединетите нации која во овој момент се крши, но треба да ги искористиме сите добри, позитивни, човечки, хумани, црковни, љубовни начини за да нашиот став кој сметаме дека е точен, да го афирмираме и врз основа на тоа да реагираме. Не само што ќе реагираме, ќе реагираме на избори. На избори ќе се гласа за опции кои не можат да прифатат вакво нешто. Колку и да изгледа лош изборот, колку и да не е се сите исти. Таа приказна сите си исти е токму од оние лузери кои се обидуваат да се вратат на политичката сцена. Политичката сцена и владењето секогаш е лукративно и добро е во таа лукративност барем да има некои добри работи за семејството, за децата, за општеството. Затоа ќе го правиме тој компромис, можеби ќе гласаме за нешто што не сакаме, но што е помало зло. Иако е зло, злото е зло, но е помало. Барем да ги заштитиме децата. Нема мајка што нема да направи такво нешто. Ги отворам само неколку фотографии да споделам. Иако мислев, она, чисто бидејќи идам на литургија колку толку, све се мислам дека
Обично ќе сретнам стари луѓе, знаеш она како ги опишуваат дека луѓе, бабички, дедовци, знаеш онака, но насобирав се повеќе и повеќе млади луѓе, мајка и ќерка. Во разговор со нив, да, вика, дојдовме, требаше да бидеме тука. Треба да бидеме тука. Им благодарам, они се согласија со нивна согласност, ги фотографирав. Татко, син и сна, со бебето. Момент, ќе ве вклучам. Ова е на драга моја пријателка од протестантска црква. И еден прекрасен пар, мајка и ќерка. Во блажена ќерката, а млада, модерна, тетовирена, топ. Онака. И еден куп луѓе вака, ова е само од мојот апарат. А жената особено ја почитувам затоа што ја сметам дека е единствено способна и е единствена во историјата која можела да биде капија помеѓу два света. И тоа млада, на 16 години, со толкава свест и љубов да прифати што никој на светот не можел да го прифати. Само она. Затоа и култот кон неа е толку битен и значен. Ајде, имаме јавување по Вибер, па да го вклучиме. Дај го Виберот, компјутерот мој. Ало, добро вечер. Дај го мене кадар. Добро вечер, дали се? Да, повелете. Па што ќе правиме со држава, кажи? Добро вечер, повелете. Ме слушаш, Јанко? Ај малце, ако сакате нешто да кажете, одберете зборови, не сме на пазар, во телевизија. Ве слушаат илјадници луѓе, што ќе им кажете? Повелете. Јанко, кажи ти што ќе правиме со држава, Јанко. Океј, прво ќе те блокирам и ќе ти се заблагодарам, океј? Ајде. Еве вака. Блок. Океј. Дали имаме некој друг на линија? Не. Океј. Телефоните се отворени за вашите јавувања, драги мои пријатели и пријателки. Па коментарите се ваши. Ја само јадев малце бурек колку да пополнам простор додека смислите се охрабрите и така натаму. Видов мои роднини што онака ми израдува. Синот мој беше таму, ја сам отидов по свој избор. Имаше луѓе сретнав кои ги познавам од Facebook пријатели, од Охрид кои беа дојдени, од Струмица, од други делови на Македонија. Но оваа изјава, ова што го кажа дедо Стефани, ги реафирмира ставовите на црквата и на верските заедници по ова прашање, како и ги кажа главните поенти, кои се ризиците кои се носат. Добро, можеме да... Значи, без тон можеш да илустрираш како сакаш, ако имаме јавување. Ако немаме јавување, исто така, супер, нема проблем. Вчера имавме доста јавувања на оваа тема. Ја немам што повеќе да кажам. Ако немате и вие, да сме живи и здрави. Да те прашам, имаше, го слушав телефонот горе, дзвонеше. Спуштаа или спуштаат?
Aha, a ja, ok, pa onda jasno je, dobro, dobro, znam što prati. Nema problem, dobro, produži mene, isključi me od programa, uživaj, olobaj se. Ok. Dobro večer, povelete v programu. Gospodin Janko, dobro večer, gospodin Janko. Janko, moje to dete je rodeno pred 53 godini. So straf odnesov me v crkvata Sveti Dimitrije i ne v crkvata, nego v taj pomošnata zgrada što je. И случајноста да е поголема, градоначалникот во тоа време го крсти. Само велеше, гледајте да не ме видат. Може да замислите какви стравови. Се случи истиот отец, живе во една зграда, приватна зграда и офицерска. И отецот одел во по кучи да чати вода. Офицерски жени се смеат, го бркат, јас му бакна фрака, дојде кај нас, ја чатеше водата и кога го препозна син ми и му го кажа името, а тоа беше пред три години. А после, да, јас велико, ова дете го имам крстено, името му е тоа. Само да знаете, и тогаш верувавме, иако живеевме во голем страх. Благодарам, пријатно. Благодарам вам. Доследниот гледач. Имаме јавување преку Вибер, господин Марко, не мораш да го даваш мојот компјутер, само дај го гласот. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер, повелете во програма сте. А, добро вечер, Јанко. Па ова е добро, мислам, за нашата нација. За самиот народ. Само не ми е едно јасно, не знам ти дали ќе можеш да ми објасниш. Ова министерка што е за труд, денес имаше изјава по повод овој настан. И она објаснуваше дека а не е ова што се зборува тука, што го зборува овој, мислам, Стефан, него демек равноправноста меѓу мажот и женскиот пол и машкиот во парламентот не биле усогласени, демек има повеќе пардон, мажи него жени. Она го сврти некако самиот настан во друга насока. Сакете? И затоа сега може би се створи некоја недоразбирање меѓу народот,
Zato što ono drugo go kaže, ne znam da li ja gledavte, pogledajte a danas, nisi na to preskonferencija, ne znam, sad na site televizija imaš. I zato mislim, to je stvarno od njih proizleze, a oni go vrtat na drug način. По се шо прават, например, наопаку, изјавуваат се наопаку, исто и со ова се случи. Значи, кажуваат друго, а впрочем е друга ствар. Ова е за менјање на полови, да нема брак, да нема деца, глупости, шо уопште ми е гроза и да помислам, а не да зборувам. Во тој смисъл сакав да ви кажам. Е тоа, благодарам. Stvarno, ovo je dobro. Ne da je dobro, ovo je od... Tako postoji sveta, ako nema brakovi, ako nema deca i prestanova sveta, tako? To ne je samo za nas, to je opšto za cel svet. Ja tako mislim. Sve na ljubavo, Janko. Blagodaram. Hvala za sugestijite. Što izjavila ministerkata i nezinite izjavi, a osobeno stvarno ne me zasegat, to je nezina rabota, ona si ima svoje legitimno pravo da izjavi što saka i da si ponese odgovornost. Kako i ja za moj te izjavi što si snosam odgovornost i posljedica za NIF. Jednostavno, to je to. Tako je i vo život, od kako i za se. Da li to ke zbunelo narod? Verujte, vopšto ne me je griža. Ako narodot pomeđu crkva i ministerstvo za trud i socijala i minister ima zbunjola u što, uopšte ne treba da se sekiram. Da se raboti za luge koji ima seriozen defekt na centralniot procesor. Ako ne možeš ti po nekoja čovečka, normalna, prirodna, filozofska logika da doneseš zaključak i ti treba jedna ministerka, ja stvarno ne možem da ti pomognem. To je okej, okay. Ima me pravo sekoj da si prihvati me. Nekoj koji prihvati tamo na nekoj podcast, nekoj idiot trećerazreden koji pljuka je i po jedni, i po drugi, i po treći. A da, ovo je pravo. Okej, okay. Nema problem. Kako treba, to je si ja si znam za mene. To je moje pravo. Kako si odlučujete vi, to je vaše. Odlučajte si. Ima me gledač, daj mi go Viberot. Alo? Da li je Viberot? Daj mi go Viberot. Alo, dobro večer. Dobro večer. Povelete vo programa ste? Zdravo, Janko. Zdravo, povelete. Ve slušame. Така, па ништо да цејавам да ти кажам ова. Што е со луѓе што се вуат, ја не можам да разберам. Се сите некои различни коментари има да дадат ова. Нас во држава ова ништо не е како што треба, ништо не функционира како што треба. Ова не се политичари, ова кој е подобар лопов, кој е полош лопов. Ова се тркува што се случува, се ова нема поент ова, стварно. А дали е тоа се од ваша страна? Па не, и ова што се случува сега моментално во Македонија, стварно не знам што да кажам. Порано беше лошо, сега од лошо на полошо отиде. Не знам што се случува во земјава сега. Што по тебе е лошо? Па како што е лошо? Ја не можам да разберам што се случува. Тука сега сакале да има брак меѓу двајца машки, сакале едноставно меѓу мажи и жени. Како може жената да биде исто како мажот? Како може жената да биде над мажот? Мажот е тој што доминира. Како може да постои сето тако не е мажот доминантниот лик? Праша ја жена ми, да видиш кој е доминантниот лик. Не, кај тебе е така, значи, а? Да. Окей. И што ќе правиш? Чаре по тебе? Нема чаре, тоа треба да биде јасно. Треба да се знае тоа. А ти што мислиш вака искрено според тебе? Измеѓу двајца мајата? Значи, ја два дена устава ја расчепив од зборење. Ја не би се повторувал. И ги отворив телефоните да ве чујам вас, вие шо ќе правите. Ти шо ќе правиш конкретно? Ке бегаш, ке работиш, ке идеш у црква, ке идеш у NGO, ке идеш у партија. Не знам шо ќе правиш, те прашу. Зато се јавуваш. Ти текно ја. Сакам да чујам твоје мислење, твој став. Еве, окей, викаш све не чини. Ја за работење си, ке си не знам, работам, еве, те прашу. Не е проблем, ама.
Ама еве има сега моментално многу луѓе што се бунат кај нас, немало добри плати, немало вака, немало така. Сите луѓе испобегаа надвор. Јас моментално немам еден другар тука што ми седи. Каде отидоа твоите другари? Да никој не е задоволен. Каде отидоа твоите другари? Па каде се нема да отидено на Филипините, Хрватска. Поздрав до Пампура ако може. И до Ангел другарот мој најдобар. Убаво што ги поздравуваш. Кажи ми, дали таму живеачката со овие родови е подобра него кај нас? Па знаете како, секако дека е подобра. Јас до таму немам сушнато лош збор некој. Сега нормално на почетокот дека се привикнате друго, да, ама сега моментално има супер и никогаш нема да се вратам назад. Кај ки идеш? Па јас имав понуда во Јапонија, додам, ама ќе видиме како ќе биде работите. Може јас да се одам одржава тука, веќе не гледам никакви дни на поготово за нас. Што си по струка? Заварувач, заварувам. Ке заваруваш у Јапонија? Да. Има барање за таква професија таму? Да, да, секакво барање за професија има таму. Mm-hmm. Само да е струка нешто. Имаш конкретно нешто баш Јапонија или желба ти е чисто, ете у Јапонија сакам да идам? Не, имам моментално таму еден на другар, аха, брат му, тренер е таму и он така. Каже ми, што се... за друго те прашувам, за јазикот. Како се снаоѓа он со јазикот? Како мислиш ти ке па нешто, се снаоѓа? Па нешто подучува, нешто се снаоѓа. Mm-hmm. Ти посакувам многу среќа, кај да идеш на светот, да успееш и да ти биде убаво. Ако не ти е убаво тука, многу е легитимно и никому ништо не му должиш, пакуј си парталите и оди си. Поздрав и секој е добро. Па некога, дај Боже, во иднина, пак ќе се вратиме тука, може да се направи нешто добро и за нашата држава. Peace, brother. Make love, not war. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Еве уште една фотографија од протестот. Ова беше една транспарента. Рацете подалеку од нашите деца. Коалиција за заштита на децата. Окей, благодарам режија. Вратиме мене во студио. Продолжуваме ако имаме јавување. А како слушам, имаме... Чекаме само режијата да заврши со инструкции и ќе го вклучи гледачот кој е на линија. Лангзав сме ние, лабаво. Не сме на норма. Добро вечер. Здраво. Здраво, повелете во програма сте. Е, вака, јас ќе дам осврт на законот спорен за родова еднаквост. Значи, вистина е дека се работи за заштита на правата на жените, прво. Прво и основно, тоа стои во цел на законот. Значи, зајакнување положбата и статусот на жената во обштеството и возмежување ненакви можности за остварување на сите права преку унапредување на родовата еднаквост. Е, сега, во таа родова еднаквост се крие овој лош момент што нас не засега. И понатаму имаме, значи, сега првишно жените се спомнуваат, после еден спорен момент е кога се воведуваат некои механизми за спроведување, значи субјекти одговорни за спроведување на законот и родови механизми. Е, сега вакво закон ја не јам видено, јам видено доста закони. Илустрирај се. Каде што на сите, значи, Собрание на Република Македонија прво. Потоа идат Комисија за родова еднаквост се формира во собранието, па иде координатор за родова еднаквост, па иде... Ебе широк кадар некој? Па иде владата на Република Северна Македонија, па иде секретаријат за родова еднаквост, па иде ресурсен центар, па иде совет, па министерствата што ќе работат и како ќе работат. Значи се даваат задачи и во тие задачи се крие она злото.
Значи, еден спорен член кој шо вика комисија за родова еднаквост во собранието и на една точка кај што вика таа комисија вика покренува иницијативи и промовира активности за обштествени и културни промени со цел искоренување на предрасудите, стереотипите, обичаите, традициите и сите други штетни практики во остварување на родовата еднаквост. Значи, со оваа комисија, они, значи, тотално сакаат да вршат, значи, контрола на сето она што ние сме го имале како традиција во државата, по обичаите, значи, сегдека што ќе се спомне дека ние сме, нели, обштество од формирано од фамилии, од маш и жена, значи, таа комисија ќе има право да покренува иницијатива и активности да промовира, кај што тие работи ќе се искоренат. Значи, конкретно е пишан зборот искоренување. Значи, тотално ќе мора да се заќути човекот кој што ќе рече дека фамилијата треба да биде од маш и жена. И таа е таа спорна мисла ме спомнува и владиците. И понатаму не ќе ми да читам. Значи, има еден куп задолженија кои што им се дават на сите клетки во обштеството, кај што они ќе треба да делуваат у насока на тоа што го имат зацртано, значи, разнебитување. Ова е разнебитување на држава. Тоа е со еден збор. Фала многу за... Благодарам. Може едно подпрашање? Може, ама многу слабо те слушам, Јанко. Не е битно. Кажи. Подпрашањето е, ова не е процес само кај нас, ова го прават и во други држави, но држави кои имаат силни семејни традиции, како Унгарија, како Русија, како Кина, како Индија, ова не поминува, така? Да. Во Грција мислам исто, да. И во Грција не успеа да помине. Пази, Грција која е земја од каде што по имите за хомосексуалност, лезбисто, лезбос и така натаму, се опејани, па не го прифаќа ова. Тоа е доста интересно. Да, па нормално, таму кај што е јака црквата, значи православието кај што е јако и католицизмот во тие држави, они држат. Се додека има јака црква, они ќе обстат. Ова во Мексико, во Латино земјите многу тешко ќе помине. Да. Например, да ви кажам дека Мексико има, и ако во Соединетите Американски држави сега има некоја основа за семејна традиција, маж, жена, татко, мајка, деца, школување, идење во црква редовно, тоа се хиспаносите. Значи, они се најревностните христијани на Северноамериканскиот континент во овој момент. Точно, едноставно не можат да се откажат од својата традиција и не се откажува. Тоа е таков силен импринт им прават. Но ние сме тло каде што, нели, кај нас се правеше маневрите како ќе се руши власта на Трамп овдека, нели, 27 април влезот во собранието е истото што се случи во Капитол Хил. Само треба да е човек ретардирано глуп и слеп да не му стане јасно дека овде сме полигон, нели, отворено општество каде што се вежбаат тие работи кај што ќе се применуваат. Така што притисокот врз земја каде што они мислат дека лесно ќе го скршат отпорот е многу голем. На крај ќе дојдат, ќе се обидат појаките земји. Сега тоа е еден процес да се контролира, бидејќи, пази, Црвените кмери ова го правеа, бришење на родител. Детето припаѓа на партијата. Истото сега се случува, нели? Тоа родител, еден родител, два, значи бришење мајка и татко. Бидејќи мајка и татко, што е? Хиерархија, брате. Хиерархија? Мајка е хиерархија. А ние тоа повели? Детето добиат целата
слобода и власт да прави што сака, и после ќе оди по школи и ќе пука и ќе убива и никому ништо, и нема ни досеќа, ни... Ќе служи, ова све се прави за политичка контрола, а не за нече... Кадаров. А не за... за некакви права. Точно, не... Ова е борба за политичка контрола. Читајте го Джордан Питерсон или следете го него. Значи, нема појака војска у моментов погласна одосто овие невладини организации кои, ја велам, со многу добри намери, како рековте, за заштита на жената и секој ќе рече, па кој не сака да ја заштити жената? Ама пошто сме талентирано глупи и ретардирани, чека бе, загрозена е жената? Тоа, тоа е превес. Само превес да се протне тоа. Ма, покрај жената да пројдат и другите работи. Јас сум конзервативен, затуцен, религиозен. Сеа да се јавам на жена ми у програма и да каже кој е глава на фамилијата. Кој командуе у куќата. И да ѝ речам, јас сум глава на куќата, јас командуем. И ќе умрам од смеење, ќе се слоши на жената. Шеќер и вода ќе треба да трча да и да. Но сенсим се тезите. Ја разбирам што сака да направи. Но партиите што ги поддржуваат нив им требаат овие затоа што овие ги враќаат на власт. Од народот нема да добијат поддршка, ама ќе добијат од амбасади. Ќе добијат од ова. Па знаеш како е гласањето после со мобилен, со две руки кренати и така натаму. Така се добива власт. Не добија. Овде народот не бира, бираат амбасадите која е на власт. Ништо не ги спасува. Они имаат некоја анкета направено дека има LGBT популација во Македонија од 200.000. Они така ги вадат тие податоци и дека сега тие 200.000 со овие сите работи што ги прати ги подржат. Е тоа е. Одлично. Тоа е да ги видиме у рейтингот. Тие 200.000, ја знам кој беа. Тие беа за пари. Ги викаа ромите да се попишуваат како LGBT за да им даат пари. Ја знам целата постапка како се одвива у тие кругови. Александр, ти благодарам за јавувањето. Лека ноќи, пријатно. Бала, Јанко и во Калифорнија мака мача со LGBT заедниците. Прати го подкастот. Број 2 е после Джо Роган. Мосле многу зборат после што се случува таму по тоа прашање. I don't care. Фала ти, стварно немам време. Немам време и не ме интересира. Единствено што следам у животов е Илон Маск и Джордан Питерсон. Значи, затоа што со своето знаење, едниот е клинички психолог, доктор по науки, а Илон Маск е многу прогресивен, ама освестен, и двајцата рекоа дека родители и лекари кои ќе извршат операција на промена на пол на малолетно дете, само поради согласност на родители, родителите и лекарот треба да идат во затвор. Тоа е нивна изјава, јавно објавена. Така што следете си што си наоѓа. Ја стварно физички немам време. А ви верувам на збор. Но уште повеќе ве охрабрувам да излезете од чаурата. Разбирам, нели во тоталитаризам има страв, затоа и тоталитаризам. И луѓето се стискаат да зборат слободно. Ја ви викам, зборете слободно. Особено, не мора сите да сте унисони, не мора... Зборете против црквата. Јави се, кажи, црквата не чини. Кажи, LGBT е управо, ние сме назадни, ние сме затупени. Слободно говорете. Ја нема да ве спречам во тоа. Попрво ќе се расправам со некој истомисленик, одошто со... неистомисленик, ќе ви дадам апсолутно потполно право да си го кажете потполно ставот. Или напишете го. Еве, Јанко, не се слагам со тебе, не се слагам со МПЦ, не се слагам со црквите, LGBT во право, коалиција Маргини во право, си сте ви за узазити стрелјање. Нема проблем. Ќе го пренесам и вашиот став. Иако вашиот став па е пренесен сегде и секаде. Окей. Okay. Продолжуваме понатаму, ако имаме што да продолжиме. Ало, добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Јас многу краток ќе бидам.
затоа што те чека многу и ме принуди да пијам. Само едно да ти кажам, зашто ја споредуваш црквата со ЛГБТ? Тоа не ти доликува, ти си водител. Фала многу. Инструкции мене на 61 година, после 25 години, за некој кој не бил ни спонзор, ни денар не фрлил за емисијава, немаш никакво ни морално, ни етичко право. Можеше да си кажеш, мене лекција да ми држиш. Thank you and fuck you. Мо уопште не мора да се видиме никад у живот. Окей, идеме со следниот гледач. Виберот, вклучи ми го, не го давај у екран. Добро вечер. Ало, добро вечер. Во програма сте, повелете. Би сакал да дам јас свој коментар во врска со темава, бидејќи јас денес во 18 часот присуствував на предсоборниот храм. И сакам да кажам дека време е луѓе дека треба да се разбудат, да се освестат, затоа што денес сите тие што беа таму собрани, беа собрани да во одбрана на постанокот, на настанокот. Не може сега некој нас да ни кажува дека кога зборуваме за родовите, за трансродови заедници, многу во предходно се јави гледач од господинот кој што од законот даде некои во врска со законот некои свој коментари, каде што се знае дека има скриени оние во, нели што ги викаме со звездички пораки, а овие демагози на сектата што е на власт, конкретно министерката кај што испадна па кажа Западот вели дека жените во Македонија заработувале помалку во однос на жените на Западот. Па не е ли истото и дека мажите во Македонија заработуваат помалку во однос на мажите од Западот? Меѓутоа, тие тактики што ги спроведува таа мека сила. Меѓутоа, ако веќе зборуваме дека нели учиме нешто од попаметните во наводници од Западот, ај сега да ви кажам, да земеме ние па пример, па да учиме нешто од Русија што сега Путин направи од 1.7. Значи во клиниките отвара амбуланти каде што ќе можат да се лекуваат сите оние зависници од собствениот пол. Значи, а од септември во образовниот систем се забрануваат сите учебници кои што пропагираат ова што ние вечерва го дебатираме. Меѓутоа, целта се знае кое име. Кое? Многу лесно. Лесно се манипулира со оној што не е кон духовното, значи, насочен. Кој ќе му го насочиш, многу убаво кажуваше Серген Николаевич Лазаров, кај што кажа, луѓето ги насочуваат кон материјалното, вика, и со тоа, вика, ми одземат подалечната, вика, иднина. Кој ќе дојде моментот, кој ќе ми одземат близката иднина, вика, ти ќе почнат да врескат, вика, меѓутоа ќе им биде доцна. Така да, нека не се поведуваат, нека не се фасцинираат од гламурот на Западот во наводници, од, не знам, капитал некои и ред други работи, од перверзии, од блуд, разврат и сето друго. Ние нема, ако имаме пред нас, ако ставиме што е највредно на овој свет, ако знаеме дека која е најголемата мудрост на светот, стравот Божи, стравот од смртниот грев, е па нема да ги правиме сите овие работи, кои што ќе бидат, значи, за осуда, не само за нас и поколенијата што идат по нас. И се што било пред нас, значи, ова е со еден збор сквернавење на светоста. А со сите овие деанија што ги прави таа европска цивилизација, лулка на блуд и на разврат, значи, се е само не демократија, тоа е демонкратија. И во секоја сфера се валка, значи, светоста се валка она што е исконско. А каде се со сите овие работи што ги прават? Па мајката, жената, па ве молам, сега родители, родител еден, родител два, убаво кажал некој, има само два рода. Едните одат на гинеколог, другите на уролог, а сите останати
Одат на психијатрија. Толку од мене. Да, го прочитав тоа, да. Едни идат на уролог, други на гинеколог, а трети на психолог. Така да знам за ова. Ми се допадна стилот, како што, нели, го кажу. Комплицирана е таа работа и е многу пипава таа тема, но да се... Знаеш што, не ми е проблем, никогаш не сме имале, ја сум бил, ја најмалку сум бил ова што сум. Ја сум бил диджокеј најмногу во мојот живот. Знаете што значи у Скопје да бидеш диджокеј во 80-ти, во 90-ти години? Значи, две децении диджокеј. Значи, природно ми било да се дружам со тоа друштво, затоа што тоа е тоа друштвото. Зборам луѓе припадници на кои не биле стрейтери, кои биле геј, мажи и жени, ма природно сме се дружеле. Никогаш немало антагонизам и тензија меѓу нас. Па јас сум растел со еден Фреди Меркјури, за кој знаев и што е по вокација и дека сакама, никогаш не ми сметало. Нити фазата на Дејвид Бови, геј фазата и така натаму. Брајан Ино и за мене и до ден денес е врвниот музиколог и воопшто не ми сметало какви се неговите сексуални ориентации, какви биле или какви се. Но откако се појавија овие организации, настана се ошто расуло. Зошто велам? Затоа што така наречената демократска левица, наслов на левица на Запад, не ја споредувајте со левицава наша или со левичарското движење, например, на комунистите, социјалистите, нема врска. Зборам, значи, републиканци, демократи, тие така наречени демократи, не можеа да најдат идеолошка подлога врз што ќе ја градат својата основна борба за да се наметнат во светот. Екологистите растура затоа што нели. Видете денеска еколобито што прави во светот. Натера цела индустрија, автомобилска една од најаките, да се преориентира на струја. Да ги напушти бензинските мотори. Абе, парче ги направија. Не можат. Зошто? Ја разговарав овде кај су гости. Викаат, лобито е страшно, вика тоа зеленото лоби. Овие немаа подлошка. И сега, малце само за демокративе да ви кажам. Они имаат една црна дамка во историјата. За време на граѓанската војна, они беа на страна на југот и беа за робовластиштвото. Значи, робството врз црнците, они го поддржуваа политички. Бидејќи тоа беше една црна дамка, републиканците беа тие кои победија, тоа беше северот, републиканците и така натаму. Републиканците кои, негувајќи ги семените традиции, црквата, семејството, децата и така натаму, беа многу моќни. Овие го извадија, се фокусираа на проблемот на геј популацијата и едноставно сите оние нивни работи, дали е тоа вакцини, дали е тоа правата на жените, демек овие други не се грижеле, овие се грижат, и геј популацијата формираа огромни и нормално енвајрмент. Ал Гор викаше, се топи мразот. Ене го мразот се топи секое лето, па во зима се формира. И на Арктик, и на Антарктик. Ама кој ќе ви даат сликите од лето кога се топи, луѓе за глава се фаќа. Бидејќи лесно се манипулирате, бе, народе. И нивната основна предложка за да владеат, за да контролираат, или вие тоа го викате некаква си... Како го викавте она? Свамп, некоја подземна држава и така. Не бе, они се вика, многу е просто. Едноставно, за контрола на парите, за контрола. Зошто? Затоа што се овие сега се осоколија и се многу гласни. Плюс тоа ги владеат медиумите. И не е битно, еве, велите промил се во Македонија, ама вела дека се 200.000. Слободно нека кажат и дека се 2 милиона. Ама медиумите се нивни. А оние што не се нивни не смеат да писнат. Па дури и ние.
Еве, не е нивни медиум, ова не смее да писне, а камо ли за некој од поголемите. Партиве се под таков притисок да едноставно или мора да премолчи, или да се согласи. Нашиве на власт се согласија со двер. Ма што сакате? Ма мачкајте не анално со лубриканти, све прифаќаме. Дали разбирате? Значи, политичка моќна контрола се работи. Не се работи за суштествена, за суштествени права. Да не беа, да немаше, да се они во право, дека геј популацијата, транспопулација, секогаш имало конфликти, секогаш бонил по некој шамаран. Ма шамарани се и македонците, па и бодени со ножеви по автобуси. Ама еве, се трудиме да го надминеме тоа. Така, без посебни закони против бодачите. Овие бараат сега посебно, а ово некој викнал против нив. Секогаш ќе има конфликт у едно обшество, секогаш некој ќе те... Секогаш ќе има... И врз основа на правото некој се прогонува. Тоа се основните човекови права. И сега они викаат, не, имаш ние луѓе кои сме еднакви пред правдата, но имаш геј популација која посебно ќе се разгледува. Нема стрет популација, нема црковна популација, нема ништо. Они се сега нешто ново. И тоа треба да биде заштитено со закон. А они што ќе кажат, тоа мора да биде спроведено. Ако се спротиставиш или шегуваш на таа тема, ти ќе бидеш прогонет. Ја тоа сум го почувствувал по своја кожа. Нормално, од вас не сум добил апсолутно никаква поддршка. Кога се случуваше прогонот, ќути, викаш, шо се дешава? А знаете сите, нели, колективно овако. Немам ја шо да ви се лјутам, ама да не се правиме будали. Кога некој е нападнат, а од ваша страна, ќе си преќутите. Немаме ние таква емпатија. Они имаат многу појако. Оу, тоа братство, вака, држење. Оу, како се држат едни со други. Еден да му писнеш на улица, CNN ќе дојде со хеликоптер. Ама сите медиуми ќе му дадат поддршка, сите ќе пишуваат. Мене може да ме утепаат на улица. Што се ја? Кој му е крив? Многу јаде гомна. Заслужено му е. И тоа од моите. Моќни се во овој момент. Нема шанси. И ова беше, како да ви кажам, некоја поддршка за демократија. Дека црквата моја има право на став и на мислење, дури и различен од она што е во мейнстримот. Оти, како беше во времето на Југославија? Збориш против Тито? Е, сега место Тито, LGBT. Збори против LGBT, да видиш што ќе те снајде. Одма комисија за омраза, ќе бидеш осуден и така натаму, и така натаму. Тоа е тоа. Една личност, еден култ го заменуваме со култ. Овој пат не со личност, туку со институција. Се во интерес на контрола. Епа, не само за моје добро, не само за ваше добро, туку и за нивно добро. Затоа што утре, зошто многу од геј популацијата молчи и не дава јавна поддршка на сите овие работи што се случуваат? Не од страф наша како ќе реагираме ние према нив, туку се свесни за злоупотребата дека се работи за лукративни причини, за политички, а не суштествени, човечки и хуманитарни. Затоа што они сакаат, затоа како што и јас сум сакал, да живеат во некаква хармонија. И да не било така, неке постоеа до ден денеска. Да беа овие заедници, овие NGO-а во право, па до сега масовни гробници ќе откривавме што сме им правеле. Напротив. Еве ќе ви кажам најшокантната. Ја, како деца, знаете она која си славел, па сте преспивале. Сме преспивале 10 души у исти кревет. Сме се запиле нова година. И тоа и геј и стрейт. И онака како на младинска работна акција. И се знаеле што е и како е. И никој не бил тепан. Негде во некој село и некој бил закачан заради тоа. Во моје не. И тие таквите тоа го знаат. И денеска се и манекени, и дизајнери, и успешни луѓе. Некој напуштија, ама никој од нив не се сврте против мене.
Дури еден диджокей, со кога во почеток 90-ти идевме на техно забава, го наоѓам на Facebook, живее во Словенија, ми вика: Јанко, не смеам да те прифатам за пријател. Вика, да те сретнам на улица, ја ќе претрчам преку улица да се поздравам со тебе. Затоа што си, нели, сме пријатели и прекрасен ово она. Ама јас да те прифатам, бидејќи си, нели, трампист, бидејќи сум конзервативец, па вика, мој не ке ме направат парче. Кој живее во страф и во тоталитаризам, кажете ми? Окей, да се обидам, сега една дама се обидала, не, пардон, еден господин се обидал да стапи во контакт со мене. Ја ќе се обидам, ја возвраќам повикот. Дзвони, никој не крева. Добро. О, Јанко, добро вечер. Добро вечер, повелете во програма сте. Така, Јанко, со душа ја чекав оваа ова тема да се начни некаде по телевизиите. Свакаде час за оваа, за храброста пред се. Само едно барам да ми се објасни. Друго се можам да разберам. Само едно не ми е јасно. Како можеме, кои се тие, дали власти, дали не знам како да ги наречам, да им дозволи на овие да посвојуваат деца? Како ова дете понатаму во животот, кога ќе свати дека 99% околу него, своите врсници во училиште или во градинка или во не знам каде веќе, кога ќе почне да разбира, како ќе се понаша кога ќе сите викат мамо, тато, ќе гледа дека имат мајка, татко, а тоа има две мајки или двојца татковци. Како тоа сам ќе си го објасни или кој тоа ќе му каже дека тоа е во право? Кој им го дава правото да осудат една невина душа, мала, да ја земат и да расте со двајца мажи или две жени? На запад тоа се случува и, и познати личности од сената, као Рики Мартин, има свој партнер, па има две деца посвоено и така. На запад тоа поминува и тоа не знам како функционира. Не, како ќе го објаснат тие тоа на детето, дека тоа понатаму кога ќе праша кој ти дозволи бе тебе, самото дете, кај мојата мајка, или кај рече кај мојот татко? Ајде да идам во нивна одбрана. Подобро ли е детето да расте у дом оставено или да расте со двајца родители и од исти пол? Во дом подобро милион пати отколку ти да го осудиш тоа дете. Да го осудиш ти тоа дете да расте со двајца мажи или две жени. Па не знам, не би се сложил. Мислам дека ако... Да, добро, тоа е ваш став. Ви благодарам за јавувањето. Ама тоа, да? Во никој случај тоа. Во никој случај. Добро. Добро. Ја, знаете што? Еве, сега мене ми се враќа мислата, например, Фреди Меркјури да одлучи со својот партнер да е жив, нели, кога би бил жив, Фреди Меркјури да одлучи, е исто како Рики Мартин, да посвои дете. Добро. Не разговарам со тебе, им разговарам на другите, со вас се поздравив, само... Ги успав мојве горе у режија, предолго трае емисија, не треба да ја прекинеме. Благодарам за јавувањето и пријатно. Ја не би имал никако против. Ако детето е воспитано и ако има служба која ќе следи, затоа што и стрејт родители можат да злоупотребат деца, значи, па дури и свој. И има такви примери. Ние треба да имаме механизми дали децата се воспитуваат како што треба. Моите деца се воспитани да почитуваат различности, да почитуваат геј, да почитуваат, тоа значи во која смисла? Не значи дека да прифаќаат геј во својот интимен живот или да мора да биде пријател, едноставно да се однесува спрема некого,
личноста негова и карактерот, а не спрема сексуалната ориентација. Ја до сега сум дал, последниве 5-6 години дадов, на едно младо момче пред неколку месеци, пред 5-6 месеци му дадов интервју, за кое искрено верувам спрема некои надворешни фактори, дека е апсолутно, дека е геј. И немав никаков проблем. И ми беше задоволство. И немам проблем јас со тоа. Додека он, тоа што е, е негово и не ме загрозува. Како и јас да не го загрозувам него. И затоа он дојде да ми направи интервју, оти не се чувствува загрозен од мене. Ама и јас му дозволив затоа што ни јас не се чувствувам загрозен од него. Но организациите кои зборат во негово име, е тоа е веќе другиот проблем. Не се луѓето и личностите. Научете се, а ако се декларирате дека се христијани, таму ви вика, ќе го сакаш, ќе го љубиш непријателот свој. Значи, и истомисленици, и неистомисленици. И едино што имаме е луѓето да ги сакаме какви да се, а ако сметаме дека сме забегани, дека се забегани, ние имаме право и мораме да се молиме за нив. И толку. Слободната волја ни е дадена нам, но и ним. Дури и да ја изгубиле попат и да се под влијание. Сепак тоа е нивна, интимна борба со која они треба да се носат. Ние можеме само да помогнеме, а на тој начин, ако му помогнеме со молитва, ќе си помогнеме и на себе. Но ако кренеме рака, шириме образа, само ќе ги отуѓуваме и само ќе се јазот ќе станува поголем. Но денешнава реакција е да не се дозволи влијание врз нашите деца, за кои имаме право да ги воспитуваме како ние што сметаме дека ги воспитуваме. Врз основа на моите традиции, на она што сметам. Затоа што, како што муслиманот го воспитува едно дете во исламски дух, така христијанинот има потполно право да го воспитува детето во христијански дух. И се друго, освен волјата на родителот до неговата полнолетност, не смее никој да им се меша. На Запад веќе, ви реков, ги тераат малце порадикални работи. Ја да ви кажам дека имам две јавувања од Австралија да прашаат луѓе дали е веќе време, може би, како се живе овде кад да си дојдат за секогаш. Затоа што децата им се загрозени таму во училиште. За жал, овде колку толку уште имаме некоја традиционални вредности, ама материјалниот живот, дури и да имаш многу пари овде, ка лошо ќе живеш. Добро вечер за следниот грач. Че? Добро вечер. Дали ме слушате во мој? Да, повелете да слушаме. Благодарам. Сакам да укажам на еден проблем методолошки во однос на правото што им се дава на децата да одличуваат толку суштински проблеми. Значи, целта на образованието е да создаде здрава, стабилна и одговорна личност. А кога вие ќе им дадете на децата право да одлучуваат дали сами ќе прават операција или не конкретно според овој закон, тука се прави методолошка грешка. Зошто? Затоа што те по дефиниција немаат когнитивна, вредностна и емоционална стабилност. Значи, науката вели постоја, кога станува збор за педагогија и разна психологија, или дека постојат морална хетерономија, постои автономија, па на крај здрава стабилна личност. Ако се прескокнат овие фази, а тоа се мајката и таткото, не може да се создаде здрава стабилна и одговорна личност. И тука тоа е една од грешките на законот. Потполно се согласувам, а ја да ви кажам дека на радикален начин ова го правеат црвените кмери, кои кога беа на власт убија милиони свои сограѓани, тоа беше еден тотален комунистички режим каде што родителот беше оттргнат од детето, поточно детето од родителот и партијата контролираше како ќе биде воспитувано и што воспитувано. Оние што имаат деца им дозволија
беа контролирани од децата, што правата децата поднесува извештаи против своите родители и најчесто кои завршува не само во затвори, туку беа и во оние така наречени полиња на смртта. Добро вечер за следниот гледач. Ние сме го виделе ова, зато и го зборам. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Јас сакам да кажам за вака, за младите луѓе, јас сум 52 години. 52 години. Немаме пари, немаме пари, ќе речам. Некаква фонија фаќа нешто. Живото е тежок, рекол Ленин. Ленин рекол, живото е тежок. Еве, ќе кажам уште една мисла, што рекол дека на планетата Земја не постои живот, само надеж. Рекол мислам од Леонардо да Винчи. Па да кажам друго, од татко ми, мајко ми многу ги слушав. Ги слушав, бе поштен, чесен, не крадам, не лажам, не сум во контекст на лошо друштво, не ќам лошо да се случи, не ќам лоши работи. Сум поштен, земам пензија, земам. Толку имам да кажам, толку. Благодарам, се чувствуваше тегобата и тежината во вашиот глас. Благодарам што се јавивте и споделивте. Благодарам. Ја почувствувавме вашата мака и тегоба. Толку имам само да ти кажам. Еве, ако ти е некаква утеха. Ама само да ти кажам, христијанинот е повикан да страда. Ние, кога се раѓаме, не добиваме гаранција дека ќе имаме убав и среќен живот. Животот не е фер. Но треба... Окей, сам ке си ги најдеш сите одговори. Благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Одиме со следниот гледач. И завршуваме тука, како последен. Режија, имаме гледач? Добро вечер. Добро вечер. Спреми го дедо Стефан за крај. Повелете. Би сакал да кажам. Ова парадата на поносот. Сошто се гордеа тие? Вошто е гордоста? Зашто петел на петел не се качува, а трпе на тоде го прави тоа. И трпе не сека дома да седи, сака сосед да го гледа. Зато ли е парадата на гордоста? Не може да знае сошто се гордеа. Благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Драги мои, благодарам и за вашето учество во емисијата. Ништо, продолжуваме понатаму. Одиме за крај денешното излагање на архиепископот Охридски Македонски, господин Стефан, на Всенародниот собир, кој се одржа во 18 часот пред Соборниот храм Свети Климент Охридски. Лека ноќ и пријатно од мене.
Ako
pregasila. Pregasila. Trebera te Angelico uzmeća. Dok stana svoju hrani, hrani te malo je, moje stava hrana se premeo. Не ме мрда и јас снимам за емисија, молим те, извини. А ние кој емисија? Жрпено себе пресуваша и добро брати била нашата представа, жената е никога на култа и затоа да не прозволиме пајшинска да биде осветено. Thank you.
но сведоци сме веќе неколку години за реформите што се направија и се прават во образовниот систем и кои галопирајќи трасираат пат за така наречено родово сензитивно образование кое треба да колумира со сеопфатно сексуално образование. Во нашите училишта, безсогласно с родителите селоди се делат наставни мисови кои промовидат хомосексуалност и истополни бракови. Апелираме да престане унакажувањето, апелираме да престане унакажувањето на образовниот систем со родова идеологија и со сексуализација на нашите најмлади, да престане крајно непрепатливото лишување на родителите од имните родителски права и на децата од имното детство. И конечно, докога нашите деца ќе учат од учебници, чии што содржини се емитираат од други држави и од други центри. А што да се каже за третманот на веројотата на нашето образование? 20-тина години се посвети и предметот, и предавачите, и црквата со верските заедници и синергија. Само во Македонија, за разлика од повеќето земји во Европа, кон која стремиме, како и од сите поранешни републики, само од македонското образование со мали исклучоци е испрган Господ. Ете таков ни е односот од верата и од Бога. Но најголемиот дар Божји, дар на човекот, толку е слободата. Во не слободно и непридутно избравме да го любиме Бога, човекот, не исклучувајќи ги и непријателите, кои што впрочем ни се непријатели и непријатели, затоа што тие нас не смета за своји непријатели, а не затоа што ние ги сметавни за наши непријатели. Ние сега сме доведени во состојба да се бориме за правото на мислење, правото на говор и правото слободно да ја правиме самата веја. Знаете друго добро, знаеме многу добро чии слуги сме и кој е нашиот Господ. Робови на луѓе не можеме и нема да ставиме, особено не тогаш кога се подготвува пак за нови евро, за нови вери и нови поклони, кои го вредели свој поставки, како што гледаме на ново место светло, се однесува верата ќе обстои до крајот на вековите и силните на денот нема да ја надвладеат. Но ние мораме да останеме верни на учењето што ни го пренесла нашите предци. Затоа постојани присутни, жеда на Македонската православна црква, на католичката црква, на протестантските цркви и на еврејската заедница, ве замолувам нас и сите луѓе со добра воља, неповторебливо да обстојуваме во нашата праведна борба за обрана на семејството и за запасување на Духот Божји во човекот. Да обстоиме, за да постоиме. Мајката Божја, Пресвета Богородица, на светиот Климент Охридски, на сите свети, така нека биде. Амин. Амин.